Тоа што вети го исполни. Пред голем број присутни гости, Премиум АГС го отвори првиот специализиран продажно-сервисен центар за Волво во Македонија. Направен е според највисоките стандарди на марката и на сите сегашни и идни собственици на шведските автомобили, ке им понуди комплетна услуга на едно место. Во големиот и просторен продажен дел ке бидат изложени најатрактивните модели, а своето место ке имаат и сертифицираните половни возила. Представниците на компанијата не го крија задоволството од сработенето, давајќи им на собствениците на возила од оваа марка уште едно ветување, дека нивните автомобили ќе бидат во добри раце. Затоа ќе се погрижи стручно пополнетиот тим од сервисот, чие опремување е во финална фаза. Битно е да се напомене дека во него ќе може да се вршат интервенции на возилата со хибриден погон, чија понуда во иднината ќе се зголемува. Почетокот на работата на новиот модерен центар на Волво во Македонија ќе биде проследен и со повеќе активности кои увозникот на оваа премиум марка ги има испланирано со цел да се следи низиниот продор на светската автомобилска мапа.